Три недели после поплавите, владата, институциите и градот Скопје остануваат глуви на состојбата во која што се најде Јерачиново. Медиумите јавија за ова мочуриште кое што е позади нас, во кое што на удар на големата вода и на поплавите се најдоа над 200 животни кои што се удавени внатре. Овде постои сериозен ризик од ширење на заразни болести и на бактерии кои што се опасни по здравјето и на жителите на Рачиново, но и пошироко на жителите на градот Скопје. Затоа на овие граѓани тука, на децата тука, на жителите мора да им се помогне. Оваа опасност мора веднаш да биде отстранета. Државата веднаш мора да ги исплати обештетувањата што им следат на луѓето. Ние сме тука да помогнеме, да подадеме рака и да бидеме гаранција дека ваква катастрофа повеќе не смее да си дозволиме. Дождови ќе има и понатаму, но ваквата неодговорна и криминална власт станува прескапа за сите македонски граѓани. Не само во пари, туку во огромни штети и во човечки жртви. Доаѓа време на одговорност, доаѓа време на подобар живот за сите граѓани. Благодарам.